Комплетно реновирање на четири санитарни јазли се врши во стариот објект на Средното земјоделско училиште Моша Пијаде во Тетово. Инвестицијата се реализира по добивањето на грант од УСАИД во вредност од 22.000 евра. Новини во старото училиште се комплетно реновирање на санитарните јазли, четири на број, бидејќи претходните санитарни јазли не беа во добра функција, се работи за стари гусани цевки, што не беа проводни, често доаѓаше до непријатни работи. И добивме еден грант од проектот УСАИД од 22.000 евра за комплетно санирање на санитарните чворови. Тука опфаќа комплетни вертикали за довод и одвод во санитарните чворови, довод и одвод на парно греење, ставање на подлога иберцук и нови плочки. Како што истакна директорот Бачевски, со реновирањето ќе се стави крај на проблемот во стариот објект од училиштето. Активностите започнале пред повеќе од една недела, а сега се во завршна фаза.